Со ѕвоното на камбаните и утринска литургија, сите цркви и манастири денеска го одбележуваат големиот христијански празник Свети Димитрија, или во народот познатиот ден Митровден. По тој повод М-Нет телевизија пристигна до малото манастирче во крбинското село Таринци, посветено на истоимениот празник. И овде, како и во останатите места, се упатија молитви за здравје, мир и среќа, сѐ со цел Свети Димитрија ги исцели душите и телата на верниците. Па сѐ здраво, сѐ убаво, сѐ здравје, мир, среќа. Среќа. И ако работиш, ќе имаш у џеб, ако не работиш, парата ти ќе трчиш по неа, она по тебе не трчи. Ама многу се мачи таа шо одржаваше, шо баба Јана, газда шо беше домаќинката на црквата. Јас сум од овие се најстари тука, 82 години, а ја бев тогај млада, па и води по општината, па да ни одобрат да зградиме црквичка, а они не ни темели тука така, заедници доваѓаме. Се вика Свети Димитрија, Свети Димитрија, Свети Димитрија. После ја кажувам и вика тука ми се тражи црквичка. И од граматки собираме, направи таа одаичката тука и почна народот да се доваѓа, а ние многу беме у селото народ тогај. Сега нема народ. Намалија се. Ама тогај у сека куќа имаше по десетина човека. Сега заполни селото празни. И доваѓа народ. Порано не доваѓа, сега повише почна да доваѓа. Бидејќи денеска е посен ден, се готви и посна манастирска манџа со 12 килограми грав, кромид, пипер и целото тоа додатно со многу љубов, додава Донка Илиевска. На овај манастир готвиме многу одамна, колку години, може има и 30 години, ама тие што готвеа понапред старите испомреа, нели? И се па ние почнуваме да готвиме, како готвиме, така направиме. Така, ама денеска оти е посно и затоа само гравче готвиме денеска, а синоќа готвиме мрсно, имаме курбан. Така. Е, така. Колку количина денеска ќе направите грав? Па денеска, овај, 100 кила е. Така и потроши се, доат гости, онадат, за дома си носат народо и го потрошиме. Потрошиме. Секоја година ли се паѓа посно? Не, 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 сега се падна така посно и друг пат не, мрсно е некој пат, кога се погоди мрсно, мрсно си готвиме. Сега ставих ја тука во овај 100 кила лонис, 12 кила гра. Толку и кромид и пипер, тоа што треба, нели, други работи, тоа стои. Та, старата жена што беше тука, што готвеше, она си почина, од неа што запамти, па и некој друг што ми покаже, некаде питам нешто, интересирам се, и така. На денешниот ден посакувам да дојдат сите тука у црквата и да си дојдат за здравје, и синоќа имаше многу народ, и денеска треба да дојдат, и за гравче, и кој сака дома да си однесе, кој сака тука нека си седне. Така, за здравје. Нека е за многу години. Нека и на вас за многу години, сѐ за убаво нека е. Дај Боже. Инаку, Свети Димитрија секогаш се празнува на 8 ноември и истиот е заштитник на верниците од лошите зли сили. Денес именден слават Митре, Димитар, Мите, Митре и други. А славењето на Митровден е времето кога Македонците се сеќаваат на длабоките корени на народните обичаи и верувања, со надеж дека почитувањето на овие традиции ќе донесе мир, здравје, среќа за нив и нивните семејства.